Почитувани гости, ви посакувам добро вечер и добро дојдовте на РТУЦИ, мултимедијален перформанс на инкубатор лабораториите. РТУЦИ е презентација на првата инкубатор продукција создадена и во изведба на младите уметници кои беа дел од првиот отворен повик на инкубатор поддржан од амбасадата на Швајцарија во Македонија. Целта на инкубатор како културна програма е интегрирање на млади уметници во современата уметничка сцена преку професионално менторство и поддршка што на долг рок ќе придонесе збогатување и дополнително афирмирање на младинската современа уметничка сцена во Македонија, но и надвор од нејзините граници. Во првите продукции Инкубатор, програмата за култура, промовира 10 млади современи танчери. И тоа Даниел Коцев, Марина Гоцевска, Антонија Димитриевска, Арта Кјаили, Елена Иванова, Бојана Самарджиска, Стела Поповска, Исидора Краљевска, Фросина Шуман, Лазар Соколов. Тројца кореографи, Андријана Андреева, Даниел Коцев и Лазар Мојсов. Шест млади композитори, Борко Биджовски, Столе Тришански, Филип Динев, Мартин Треневски, Бојан Филиповски и Јован Јовановски. Како и четворица визуелни уметници, двајца за сценско обликување, Лјупшо Спасески и Филип Цаковски, и две млади костимографки, Катерина Димитровска и Љубица Беќарова. Учесниците се од неколку града од Македонија, Скопје, Куманово, Кочани, Велес, Кавадарци, Струмица и Виница. На почетокот имавте можност да го погледнете првиот настап, кој што е со име Облак. Кореографот е дел од едукаторите, Матеја Киселичка е од Скопје танцов театар, а другите се инкубатор уметници. Ова дело е работено по идеја на инкубатор младиот уметник од визуелни уметности Лјупчо Спасески. Костимите се на Катерина Димитровска и Љубица Беќарова, танчери Лазар Мојсов, Бојана Самарджиска, Марина Гоцева, Елена Иванова, Стела Поповска. Облак, или она што би представувало, е всушност аеросол, кој се состои од видлива маса на течни капки, замрзнати кристали или други честички суспендирани во атмосферата на планетарното тело. Идејата. Човечкото тело во релација со ова планетарно тело создава танцова композиција во една уметничка инсталација на едно надреално место. Да не должам многу, би сакал да ја поканам уметничката директорка и менторка во инкубатор, Рисима Рисимкин, да ви се обрати, повелете. Добро вече, good evening to everyone. I just wanted to say that we miss one person for the cloud or oblak. It's the composer, also young incubator, young artist, Борко Биджовски. Значи, Борко Биджовски ја направи музиката, сите музики што вечерава ќе ги слушнете се направени од млади инкубатор уметници. Пред се би сакала да се заблагодарам за вашето присуство тука и јас многу се радувам што во публиката вечерва има толку млади луѓе, бидејќи ова е наменето за младите и ова значи една промоција на пласман на младинската културна сцена. Јас се надевам дека овие, ние ги викаме инкубатор млади уметници, на вистина ќе успеат да излечат голем бенефит од овој процес и дека ќе успеат понатаму, значи што повеќе можат да се развиваат, се разбира, нашите менторски врски ќе останат и сите деца што кај нас доаѓаат се за секогаш наши деца, ние така ги викаме. Би сакала само да ги споменам менторите, покрај мене голема благодарност на Тони Китановски. Е, молам, да. Тоа е нашиот ментор за музика и навистина извонреден уметник, кој што, ево и сами ќе видите како ќе тече вечерта понатаму. Младиве композитори направија одлични музики, за сечи вкус, мислам. И се разбира визуелните, менторите од визуелната уметност, тоа се Жарко Башевски и Симонида Филиповска. Пошто не смам многу да зборам, морам само да ги споменам тимот на инкубатор, тоа се едукаторите и танчерите на Скопје танцовиот театар. Јас би сакала голема благодарност до сите нив да изразам, ќе ги кажам сите по име, бидејќи на вистина секој од нив, како да кажам, се посвети во процесот на работа, што е многу важно за младите уметници. Тоа се Матеја Киселичка, Адријана Данчевска, Александра Петрушевска, Дејан Битровски, Анастасија Данчевска, танчерите Бобан Русески и Јована Зајкова, ќе ги видиме вечерва како помогатели, да речам, во овој процес. И на вистина очекувам интерес повторно и за вториот круг.
na inkubator mladi umetnici, and now I just wanted to say to everybody, enjoy the evening. I really hope that you are going to like all the production that you are going to see. Благодариме, Рисима. Се разбира, без поддршката на амбасадата на Швајцарија, сето ова ќе беше невозможно да се направи, затоа би сакал да ја поканам нејзината екселенција, амбасадорката на Швајцарија во Република Македонија, госпоѓа Сибил Зутер-Техада, да ни се обрати. Повелете. Dear guests, good evening. I'm really happy to be here with you tonight at the presentation of the first multimedia art pieces produced in the framework of Incubator Culture Program, supported by the Embassy of Switzerland in Macedonia. Почитувани гости, добро вечер. Среќна сум што сум вечерва тука со вас на презентацијата на првите мултимедијални уметнички парчиња, продуцирани во рамките на културната програма Инкубатор, поддржана од амбасадата на Швајцарија во Македонија. The project, in its first stage, managed to attract more than 20 young, enthusiastic dancers, choreographers, composers, and visual artists, and lead them through a process of education, practice, and finally, production. Проектот во својата прва фаза успеа да привлече повеќе од 20 млади ентузијасти, танчери, кореографи, композитори и визуелни уметници и да ги спроведе низ процес на едукација, практика и конечно продукција. I was happy to learn about the keen interest among young people for participation in the project. For us as a donor, this is a clear sign that we made a good decision to launch a tool to support local arts and arts and culture. Бев среќна кога дознав за големиот интерес помеѓу младите за учество на проектот. За нас како донатор тоа е јасен знак дека сме донеле добра одлука да промовираме алатка за поддршка на локалната уметност. We truly hope that through our cultural program, we will contribute towards creating a more self-critical, socially responsible, and inclusive cultural and social environment. Искрено се надеваме дека преку нашата културна програма ќе придонесеме кон создавање една самокритична, обштествена, одговорна, инклузивна, културна и обштествена клима. Our objective remains an inclusive and independent, strong and diverse cultural sector focused on fostering professionalism, creativity and free artistic expression. Нашата цел и понатаму е независен, силен и разновиден културен сектор фокусиран на промоција на професионализам, креативност и слободен уметнички израз. I would like to thank InterArt Cultural Center for their dedicated work on the project so far, and I wish them a lot of success in the implementation of the remaining project activities. Би сакала да им се заблагодарам на културниот центар InterArt за посветената работа на проектот до сега и им посакувам многу успех во имплементирањето на преостанатите проектни активности. Now I'm ready and excited to see the fruits of the creative expression of these young artists, and I wish and hope that you will enjoy the performance. Благодарам. Сега сум подготвена и возбудена да ги видам плодовите на креативниот израз на овие млади уметници и ви посакувам и се надевам дека ќе уживате во изведбата. Ви благодариме. Култиватор е дело на Андријана Андреева на музика на Бојан Филиповски и Јован Јовановски. Костими на Катерина Димитровска и Љубица Беќарова. Сите овие се млади инкубатор уметници, како и танчерите. Во овој простор во кој се соединија млади уметници, ентузијасти, сите заедно создадоа заедничка енергија во процесот на истражување на движењето и формата. Раѓањето на новата енергија го ставивме во машина која нема да престане да работи и ја нарековме култиватор. Уживајте. Thank you.
Daniel Kocev, Lazar Mojsov, Antonija Dimitrovska, Isidora Kraljevska, Frosina Šuman, Bojana Samarđiska, Marina Koceva, Elena Ivanova, Stela Popovska i Anta Kjajin. Extended Body je kratok tanc performans koji se zanimava sa čovjekovite telesne sposobnosti. Prvnuva od najesencijalno dviženje, čekorot kako baza na koja se stava drugi nivoa za dostignuvanje na pokompleksna celina. Ovo delo je rabotjeno sa cel da se podobri tehnikata na tancuvanje kaj mladite inkubator sovremeni tančeri. Andrijana i Aleksandra, впрочем, se edukatorki i delo od Skopje tancovio teatar. Uživajte.
Следниот настап, пред да погледаме уште две изјави по настапот, се вика Последен здив и промовира дебитант кореограф, инкубатор млад уметник Данијел Коцев. Тој е кореограф на Последен здив, музиката е на Филип Динев, костимите се на Катерина Димитровска и Љубица Веќарова, а танчери се Данијел Коцев, Лазар Мојсов, Антонија Димитријовска и Сидора Краљевска, Фросина Шуман, Бојана Самарџиска, Марина Коцевска, Елена Иванова, Стела Поповска и Арта Чаири. Кореографијата Последен здив е инспирирана од животна случка која ја имам доживеано, вели тој. Никогаш не знаеме кога ќе ни биде последниот здив и затоа сметам дека треба да си го живееме секој ден како последен.
идеја на инкубатор визуелниот уметник Филип Цокрески. Дејан Витровски пак е едукатор и член на Скопје-Танцовиот театар. Кореографијата е на Дејан Витровски, музиката е на Мартин Дженески, визуелен уметник Филип Цаковски, костимите се на Катерина Димитровска и Љубица Веќарова, танчери Данијел Коцев, Антонија Димитриовска, Изидора Краљевска, Фросина Шуман, Арта Кејли и Стела Поповска. Во објаснувањето ќе речат: приватниот живот не ни е приватен и никогаш не сме сами. Направивме артифициален бог, ист како оној невидливиот се присутниот. Направивме и негови светилишта, предаватели, кои се толкуваат како храмови на овој бог што постои во етерот. Моите три кули, ќе рече, се токму тоа, тотеми кои го привлекуваат човекот како еден обичен молец.
повеќе ќе и современото, освен современ тотем, во продолжение има и кореографија современо танго. Промовира уште еден млад кореограф, по чија идеја е работено. Во ова дело кореографијата е создадена во соработка со поискусните танчери на Скопје танцовиот театар. Кореографијата за современо танго е на Лазар Мојсов, музиката е на Борко Виджовски, а танчери се Јована Зајкова и Бобан Русевски од Скопје танцовиот театар. Современ танц и танго ритм, синергија на две танцови техники, истражување за начинот на кој тие комуницираат со цел да се раскаже едноставна приказна за двајца. Што би се правило ако нема нешто заедничко целосно. Истинато дело е сработено по музиката на инкубатор владиот композитор Столет Ришански како инспирација за кореографијата која ги презентира резултатите од досегашната скоро 4-месечна работа на современите танчери кои остварија одличен напредок во поимањето на процесот на работа и создавање продукции и перформанси. Сите ние е името на кореографијата. Кореографка е Рисима Рисимкин, музиката е на Столет Ришански, костимите се на Катерина Димитровска и Љубица Веќарова, танчери Данио Коцев, Лазар Соколов, Антонија Димитриовска, Исидора Краљевска, Фросина Шуман, Бојана Самарджиска, Марина Коцевска, Елена Иванова, Стела Поповска и Арта Кјаин. Во објаснувањето се вели: тело, физички аспект на расказ на мисла, емотивен набој или нешто друго, сите ние ги бараме одговорите.